Здраво на сите. Како што најавивме, ова е првото видео од серијалот Поставување на кариера за успех. А јас сум Маријана Коскарова, коосновач на Creative Hub, а ова е презентацијата намената токму за сите оние кои што сакаат да изградат успешна кариера во областа на софтвер тестинг. Се надевам дека ова видео навистина ќе ви даде одлични насоки за тоа како да ја поставите кариерата за успех и да бидете задоволни од самите себе. А што ќе научите на овој курс? На овој курс ќе научиме како да ја поставиме кариерата со успех, ќе научиме како се мери успехот, бидејќи ако ние не научиме да мериме, како ќе знаеме дали сме ја постигнале целта, што е потребно за успех, како да креирате дисциплина, бидејќи е основата на секој успех, и ќе научите методи како да ја постигнете целта по завршувањето на академијата, како и да размислите кои се следните чекори во вашата кариера и како да го одржите успехот. Зошто да учите од нас? Тука ставив неколку тестимонијали или реални приказни на студенти кои што навистина преку програмите на Creative Hub успеале да ја променат кариерата и да започнат со нивниот професионален раст по завршувањето на академијата. Овие се студенти на Академијата за фронтен програмирање, бидејќи софтвер тестинг ни е нова академија од оваа година. Елена беше архитект, успеа да се преквалификува во фронтен девелопер веднаш по завршувањето на академијата и понудивме да работи како дел од тимот, како јуниор програмер во дел од тимот на Creative Hub. Зошто? Бидејќи веруваме во програмите кои ги нудиме, веруваме дека може да стекнете доволно вештини за да успеете да промените кариера, а ако јас можам да ве вработам кај нас и да ви дадам мои пари, тоа значи дека навистина го имате тоа знаење. Знаете, во приватниот бизнес не постои вработување преку врски, ако немаш вештини, никој нема да те вработи, бидејќи сите што работат приватен бизнес даваат, вложуваат свои пари во раст на бизнесот и сакаат да вложуваат и да работат со луѓе кои што се обучени за тоа. Ова е една скриншот од WhatsApp порака по завршувањето на програмата за вработување на самата академија, која што ја држам јас. Здрава, Ријана, ти благодарам многу за препораките. Почнав да аплицирам така за работа, како што научеш ти на програмата за вработување и имам прво интервју оваа недела. Нема поголемо задоволство за мене, како ментор, која ќе прочитам некоја порака, која ќе видам дека луѓето успеале во целта. А мислам дека за вас, како некој што се размислува каде да се запиша на Академија за софтвер тестинг, ова е доволна мотивација да размислите дали Creative Hub е правилен избор за вашата кариера. Од десна страна го имам еден од студентите од Приштина, кој што вика дека пред 4 месеци започнал со неговото патешествие во областа на фронтенд, без да има никакво знаење. За време на предавањата на Outil HTML, CSS, Bootstrap, JavaScript и сето тоа го правил паралелно со неговата работа од 8 до 5. Меѓутоа, научил како да одвои време за учење на она што се изучува на академијата. Многу ме благодарам на Creative Hub, бидејќи нормално тоа е место кај што стигнал вештини и сега се чувствува комплетно способен да започне да работи како јуниор девелопер. Тоа е она што нас не целта од сите студенти на сите академии. Како се мерат знаењата на еден софтвер тестер? Може би тоа е прашањето кое што треба да си го поставите. Како јас ќе знам дали знам по завршувањето на академијата? Преку вашиот GitHub профил. На нашата фронтенд страна ги имате GitHub портфолиото на нашите студенти. Истото ќе го објавиме и на студентите на софтвер тестинг, значи по завршувањето на академијата, ке работите на вашите GitHub профили, кои што ќе ги објавиме. Зошто за идните генерации или идните студенти кои што ќе гледаат ова видео, да знаат, да ги отворат реално профилите и да видат дали таа личност знае што изработил и доколку има одлично GitHub портфолио, тогаш значи дека ги стекнал потребните вештини. Ние се гордееме со профилите на нашите студенти, затоа што тие се најголем доказ за нивното знаење. Ова е под портфолиото на Елена, веќе ви ја спомнав. Можете слободно да го отворите, да го видите. Оно што сакам да ви го прикажам тука е структурата. Значи, не можете да му убедите дека некој, ако нема вештини,
има ваква структура. Значи, тука ги има наведено сите проекти кои што ги има за клиенти, сите проекти кои што ги има изградено и на самата академија. Гледате, всушност, софтвер тестинг страната или лендинг страната е направена, токму отделана за време на незината работа во Creative Hub. И кога Елена утре би аплицирала за работа со ова портфолио доволно кажува било кој IT менеджер може да го отвори, да ги погледне кодовите и да разбере дали оваа личност има знаење или нема. Истото сакаме да го постигнете и вие на вашите GitHub профили по завршувањето на Академијата за софтвер тестинг. Не е само Елена, ова е Бобан, друг студент од Академијата, кој што исто така, значи ова се работи на програмата за вработување, каде што во детали ги тераме студентите на вистина да ги изработат и финализираат нивните GitHub портфолија, за да изгледаат спремни за работа. Друго прашање кое што треба да си го поставите, од која ќе видите валидација на, на знаењата на студентите, е од кого ќе учиш, дали овие луѓе научиле некој пред тебе и дали ги имаат способност да пренесат знаења. Мене веќе ме запознате денес, јас ја водам програмата за вработување, а колегата Стефан е ментор на самата академија, тој има повеќе од 4 години работно искуство во QA тестирање во Endava, и со него можете најдобро да се запознаете на самиот бесплатен курс, кој што е следното нешто. Значи, за сите оние кои што не се сигурни дали софтвер тестинг е кариера за нив, ве замолувам, на нашата веб страна имаме бесплатен курс, стимнете го, ќе добиете 3 видеа на вашата имейл адреса, каде што ќе можете да видите во детали што значи да се работи во софтвер тестинг и дали тоа е нешто кое што вас ќе привлечам да креирате професија. Ова е само еден скриншот од самото видео. Значи, слободно ве замолувам, видете, проверете дали е ова на вистина академијата за вас. На сите академии имаме бесплатни курсеви, можете да се направите компарација, доколку се мислите помеѓу софтвер тестинг и фронтен програмирање, изгледајте ги двата различни бесплатни курса и видете што повеќе ве привлекува. Дали да пишувате код или да го анализирате тој код. Одиме на следното прашање, софтвер тестинг или фронтен програмирање. Дали да се насочам кон тестирање или програмирање? Ова е најчесто дилема на оние кои што се размислуваат помеќу две. Одговорот е едноставен, поставете си го прашањето. Дали јас имам желба и пасија да учам програмски јазик и да пишувам код? Дали тоа е тоа што сакам јас да го правам во животот? Најверојатно, одговорот на второто прашање, сакаш ли да работиш во IT индустрија, и двајцата би одговориле, оној кој што сака да пишува код и оној кој што нема пасија за код. И сега одиме на трето прашање, може ли да се работи во IT? Јас сакам да работам во IT, меѓутоа да не се занимавам со пишување на код. И тука доаѓа токму делот на софтвер тестинг. Значи, доколку сакате да работите во IT индустријата, меѓутоа да не се занимавате со пишување на код, тогаш софтвер тестинг е одлична професија за вас. А доколку сакате да пишувате код, тогаш можете да го паузирате ова видео и да се префрлите на Академијата за фронтен програмирање. Продолжуваме понатаму. Како да ја поставите вашата кариера за успех во софтвер тестинг? За потребите на оваа вежба, сега би сакала да ве замолам да земете еден лист и пенкало. Независно за која професија да ја правите оваа вежба, секогаш процесот е ист. Најпрво започнуваме со истражување. Каде сакаме ние да бидеме? Сакаме да си го одговориме прашањето, што е за мене успех? Каде сакам јас да бидам? И второто прашање, како ќе се чувствувам кога ќе го постигнам успехот? Како ќе се чувствувам кога ќе постигнам целта? Слободно напишете ги овие две прашања, каде сакам да бидам и како ќе се чувствувам кога ќе го постигнам тоа. На страната на Creative Hub Macedonia ми имаме една група работа и вработување во IT сектор, каде што се постираат голем број на работни понуди на дневно ниво. Ова беше едно кратко истражување кое што го направив на Google, колку има отворени позиции за софтвер тестери во Македонија. Еве некои од оние кои што може да ги најдете. Слободно самите направете го истражувањето. Мојата цел е само да ве насочам, а многу би сакала вие самите да направите истражување. И сега, која е целта на ова истражување? Целта на ова истражување е да сватите која е на вистина, вистинската позиција или која е нивото што сакате да го достигнете. Тука ставам скриншот од една од овие работни позиции.
кој што вика дека направо ќе одам со она што е потребно. Значи, потребно е 8 години на работно искуство, а повеќе од 2 години како може би супервизор или менеджер, некое образование, IT образование или нешто слично на тоа, како што е неформално образование. И кои се бенефитите, ако на вистина го имате сето ова, кои се бенефитите? Бенефитите са флексибилно работно време. Adjust your time to work efficiently, be in working hours, part-time options, home office or unpaid leave, extra vacation days. Односно, она за што сите луѓе се одлучуваат да работат или да изберат кариера во тек индустријата, а тоа е слободата. Флексибилно работно време, работа од дома или работа од било каде и доволно финансиски средства за да можам да си го дозволам самиот себе животот кој што го сакам. Тоа е она која што всушност за ние целиме и можеме да го добиеме, меѓутоа може би не веднаш по завршување на академија, меѓутоа после неколку години работа, секако основата е да започнеме да стекнеме вештини, почнуваме со стекнување на вештините и со едукација, меѓутоа после неколку години работно искуство, кога ние самите ќе станеме компетитивни на пазарот и кога всушност луѓето ќе набараат нас. Ја тогаш можеме да бидеме она што може би се нарекува сам свој газда, бидејќи ние самите ги диктираме условите за работа кои што не одговараат на нас. Дали може да се работи софтвер тестинг како фриленсер? Без да должиме многу, слободно отворете Upwork, напишете QA, софтвер тестер и селектирате локација Македонија и може да видите колку може да заработите. Имате 12, 14, 15 долари на час. Има луѓе кои што заработиле 20.000 долари на Upwork, 2.000, 9.000 долари. Значи, дефинитивно е возможно, че има овие луѓе ова го прават. Не гледам причина зашто и вие не би можеле да работите фриланс како тествери. Сега каде сакате да бидете, верувам дека сите вас се гледаат во некој хамок на плажа, каде што работат на лаптоп, во остатокот од времето медитираат, слушаат музика, некој некој келнер им носи коктел и им праќаат фотографија на своите пријатели за тоа што сакаат да покажат колку навистина изградила кариера, што им дава слобода, колку се срекни со тоа што го работат, колку се исполнети. Па мислам дека сега веќе можеме да ја сумираме целта. Значи, првиот чекор во поставување на кариера за успех е да поставиме која ни е крајната цел. Крајната цел е кариера што носи слобода. Кариера што можеме да работиме флексибилно, кариера што ни носи доволно финанси за да имаме удобен живот. Меѓутоа има уште еден дел. Кариера во која што ќе се чувствуваме задоволни од самите себе. Никој ќе не пофали за добро завршена работа. Кога ќе го видиме крајниот резултат на проектот на кој што сме работеле и ќе се чувствуваме горди дека ние сме го постигнале тоа. Ние и нашите вештини. Значи не е само слободата, туку и задоволството од добро сработена работа. Задоволството тоа да кажеме јас имам кариера. Како ќе го постигнете тоа? Ова би било реалното сценарио, значи потребни се околу 5 години за да се постигне оваа цел. Притоа тоа не значи да се обесхрабрувате, затоа што не постои кариера што преку ноќ ќе ви даде вас енормен успех или она што го посакувате. Кој да го слушнете од сите оние луѓе кои што успеале, ќе ви кажат дека 3 секунди успех позади себе има 20 години работа. Да позапочнеме со она што на нас ми е битно. Значи, година 1, првите 6 месеци стекнувате вештини. Сте што ви е потребно да научите да започнете со самостојна работа. Втората половина од година 1, како и година 2, прво работно искуство, први работни проекти, може би и фриланс проект. Година 3, втора година на работа, веќе се чувствувам посигурен, тестовите што ги правам се коректни. Четврта година, 3 години работно искуство, веќе можам да менторирам и практиканти во компанијата, можам да добивам и позиција на тим лидер. Пета година, 4 години работно искуство, почнувам да работам на поголеми проекти, имам целосна доверба од колегите, можам да работам и флексибилно. Кога ќе стигнете веќе на година 5, можете да диктирате услови. Можете вие да избирате на што ќе работите, каде ќе работите, да работите фриланс, да си организирате времето, да го живеете, она што туку го видовме, таа слобода и таа флексибилност. Меѓутоа, за да стигнеме до година 5, нас најпрво ни требаат вештините од година 1. Без вештини не можеме да одиме на стекнување на работно искуство. Одиме со вежба број 2. Како ќе се чувствувате кога ќе го постигнете ова?
Исто така, земете на листен пенкало и во средината нацртајте еден круг кој што напишете кариера како софтвер тестер. Тоа ни е целта. И сега да ги видиме сите емоции, односно како се чувствуваме кога ќе постигнеме ова. Ќе се чувствувам слободен од грижи и од мисли дали ќе имам работа. Ќе се чувствувам среќен бидејќи имам работа која ја сакам. Работа која ја сакам. Има огромна вистина во она, ако го работиш тоа што го сакаш, нема да работиш ниту еден ден. Ќе се чувствувам горд, бидејќи сум успел сам да направам кариера. Самиот сум успел да направам кариера. Ќе се чувствувам исполнет, бидејќи можам на мојата фамилија да ја приуштам се што сакам. Бидејќи немам грижи, немам финансиски грижи, едноставно имам кариера, имам работа, задоволен сум, горд сум и слободно напишете ги сите други чувства кои што кои ви ги предизвикува мислата на тоа како ќе се чувствувам кога ќе имам успешна кариера. Како се чувствувате сега? Откако ја направив оваа вежба? Јас искрено се чувствувам смирено и се чувствувам мотивирано да започнам да го правам тоа. Имам уште поголем елан на позитивни емоции, која ќе помислам на мојата професионална кариера, која ќе помислам каде ќе бидам 5 години од сега, која ќе помислам дека е можно и дека јас можам да бидам тоа што сакам да бидам, тоа што чувствувам дека сакам да бидам. И последното прашање за денес е вреди ли да се обидат? Ова прашање ќе ве оставам самите да си го одговорите, а одговорот најдете го во емоциите, кои што туку ги добивте, кога ја направивте вежбата, што исто така се нарекува тркало на фокусот. Онаму каде што ви е фокусот, таму ви е енергијата. Проблемот е што многу луѓе го насочуваат фокусот на работи што не се битни, работи што не им будат позитивни емоции. Ние кога се будиме во текот на денот, имаме лимитиран сорс на енергија и лимитиран извор на енергија. Каде ќе ја насочиме таа енергија? Таму каде што ни е фокусот. Насочете го фокусот на она каде ќе бидете вие кога ќе ја постигнете целта. Целта на слободен и исполнет професионален живот. Ако ја насочите таму, тоа само може да ви врати со позитивни емоции и со остварување на таа цел. За крај да ви се заблагодарам за времето денеска, се надевам дека уживавте во ова видео и се гледаме на следното видео каде ќе разговараме во детали како се мери успехот. Ви благодарам.